Si nunčevo centar od zekultura Anton Panovo Strumica se promoviraše knjigata Strumičko literaturno со звездија од Ана Витанова Ринкачева и Иван Кутев. Промотори беа професор доктор Илија Велев и Киро Донев, кој што синоќа не успеа да дојде и да присуства поради неговото представување на сајмот на книга во Софија. Струмичани во огромен број беа присутни и посакаа на авторите успеси во полето на кој што се посветени. Книгата што вечерва ја промовираме, а ја насловивме Струмичко литературно созвездие, е наш заеднички скромен обид, птиците испилени од едно гнездо да ги вратиме назад, а и на оние кои овде нашле своје прибежиште, да ги вселиме покрај огништето, кој чија жар се разгореа безброј искри. Кога велиме струмичани, не мислиме само на оние кои денес живеат во Струмица и во незината околина. Туку мислиме на сите оние кои далеко од неа, кои се далеко од неа, но нивниот корен се уште се храни од животворните сокови на струмичката почва. Но мислиме и на оние кои откорнати од друго место, уштиле корени овде и се чувствуваат и доживуваат себе си како нераскинлив дел од овој град и од неговиот културен амбиент. Рецензентот на нашата книга, почитуваниот професор доктор Илија Велев и коавторот Ана Витанова Ринкачева си укажаа своето, зашто многу им благодарат. И јас би сакал да кажам некој збор. Оваа книга во буквална смисла на зборот се обликуваше две години. Една по една ги вајавме биографиите и библиографиите на 214 автори застапени меѓу корисите на Струмичкото литературно созвездие. И сега, кога книгата е готова, ќе ми допуштите да кажам некој збор повеќе за нашата Струмица и за интересот што го предизвикувала кај одреден круг творци кои пишували за Струмица, а не биле струмичани. Овде пред се мислам на големиот број патефисци, кои не оставиле драгоцени податоци за нашиот убав град. Во книгата по азбучен ред се представени 214 струмичани, кои што се родени, кои што живеат во Струмица или се дел се уште од убавините на нашиот град. На промоцијата присуствува голем број струмичани од јавниот и политичкиот живот во Струмица.